Пратениците на Христијан Мицковски да се погледнат во огледало. Вака собраницкиот спикер Тала Џафери на последниот ден од истекот на рокот им одговори на колегите опозиционери на обвинувањата со кои бараат тој да биде разрешен. Џафери во посебен допис ги дементира сите аргументи на опозицијските пратеници и тврди дека во неговиот мандат собранието било чисто како солза. Стара вистина е дека пред да обвинуваш некого, прво треба да се погледнеш во огледало, да имаше малку самокритичност и објективност кај пратениците на ВМРО-ДПМНЕ. Тие ќе се воздржат од вакви неосновани напади врз мене и од креирање вакви сценарија, затоа што фактите говорат дека етичкиот кодекс и законските измени со кои се овозможи независноста на собраниската администрација се донесени во мојот мандат, дека на новиот извештај на ДЗР за работата на собранието е чист како солза, а дека прекршувањето на уставот и на деловникот беа пракса во едни минати времиња. Првиот парламентарец таксативно пишува според него контрааргументи на сите обвинувања од ВМРО-ДПМНЕ. Тврди дека опозицијата манипулира и дека тој имал право според собраниските правила да ги затвори вратите во собраниската сала, повикувајќи се на одредбата за затворање на вратите при поединечно гласање. Порачува дека извештајот на ревизорот покажал дека собранието е чисто, а дека опозиционерите секогаш сможеле да сметаат на соработка со него. Првиот парламентарец, без да спомене ни се од снимката на која ги пцуе и навредува собраниските службеници, се правда дека тој секогаш ги почитувал и се залагал за нивните права, меѓу другото и за покачувањето на нивните плати. Интерпелацијата што претеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ја поднесе за мене, содржи низа невистини и представува груп обид за манипулација. Тврдењата изнесени во интерпелацијата јасно укажуваат на намерата на подносителите, без каква било основа да ги девалвираат моите постигнувања, посебниот придонес што го дадов во изминатите 5 години во подигнувањето на нивото на диалог и демократска култура во законодавниот дом, преземајќи чекори кон јакнење на независноста на собранието и на неговата контролна функција во однос на извршната власт, нешто што беше речиси незамисливо во периодот кога делот сегашните подносители на интерпелацијата беа мнозинство во парламентот. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека се што имаат да му кажат на Џафери ќе му кажат на седницата. Според информациите на телевизија 24 се планира опозиционерите и собраницкиот спикер да ги вкрстат аргументите на 30 јуни. За да падне Џафери потребни се 61 глас, кои опозицијата ги нема во моментов.